Зоран Георгиевски, таткото на 8-годишната Мария, коя почина на 25 декември на инфективната клиника во Скопје, явно побара да се открие вистината за трагедијата. Како што рече денеска таткото Георгиевски, Мария на 24 декември била примена на поликлиниката Чаир со зголемена телесна температура, а од таму била итно префрлена на клиниката за инфективни болести. За време на третманот во тие 3 сата 4 примена од доктор Благица Јоксимович, каде што не најде за сходно ни еднаш да се качи горе да види состојбата на детево. На моје лично барање прашање, значи отпосе со што е третирано. Како можна девојчето да биде во кома, ни еден доктор да не даде да пробери. Во меѓувреме израгирав кај доктор Милена, презимето не го знам. И кажав дека има тежок случај. Таа ми рече имам тежок случај. Остави ме на рад, односно не знам со кој зборови во тој момент, ја бе во шок. Викам, дојдете да видите дали и ова дете е во тешка состојба. Кога го биде детето, одма го преземе во свој раце. Јас лично го ставив во количка. И го однесов во соба за интензивна нега. Детето тогаш се уште не беше мојата ќерка под апарати. Само истовија кислород. H2O. Бев тука некаде до 22 часот. Докторката Милена не испрати дома и со надеж дека секоја информација, секоја вест ќе добијам. Сопругата остана тука и рече дека подобро да оди да не ја деконцентрира. Бо работала. Околу 3 часот некои работи ми беа сомнителни, дојдов, значи тоа са балето ви го кажувам на 25-ти, во раните утрински часови. Ќерката ја видов под апарати, више готово беше ситуацијата така не се. Цело време прашував што се случува, се уште испитуваме, се уште не знаеме што е. Дури и дадо и там и флу. Значи, постоја нивни индиции дека се работи и за свински грип. Тој прашува, зошто веднаш не се направени рентгенски снимки, за да се види колка во воспалението на белите дробови. Како што рече, рентгенските снимки биле направени еден час пред нејзината смрт, кога Марија била приклучена на апарати и не давала знаци на живот. Зашто не се направи КТМ снимка на главата? Зашто се чекаше 20 часа за да се направи тоа? Зашто е направено само формално, колку да се рече, ние направивме све што можеме? Тоа е направено више ќерка ми кога беше под апарати, кога беше не даваше знаци за живот. Дих, што терапија дадена? Значи, јас се треба да изигравам инспектор, за да дознам детево како го третирале. Ништо не пишува што е дадено, само пишува антибиотик. Никаков антибиотик, ништо е дадено во инфузијата. Директор на инфективна клиника, доктор Звонко Миренковиќ, демантираше дека после 20 часа биде направени првите анализи. Значи, превземени се навистина сите можни постапки околу приемот, хоспитализацијата и третманот на тоа пациентче. Всушност, со сите процедури, постапки е запознат целиот стручен колегиум на клиниката. Ми имаме активирано и внатрешни, а и секогаш во вакви ситуации се активираат внатрешни контролни механизми за проверка на доследноста во постапките кои што се необходни за прием на вакви синдромски форми и спроведување на соодветни диагностичко-тераписки процедури, но за сега немаме навистина согледувања дека има било какви пропушти. Станува збор за иницијално тешка клиничка состојба. Тоа го потврдуваме со хоспитализација на пациент кој што е донесен со кола за итна медицинска помош, со еден висок фебрилитет, со силно изразен респираторен синдром, со сите оние предходно наведени нарушувања кои што имав прилика да ви го кажам.
во кој што развојот на симптоматологијата само во текот на првите неколку часа одеше во навистина еден неповолен прогресивен тек. Значи, точно се знае, починато е од тешко изразена респираторна слабост, респираторна инсуфициенција, дополнета со еден силно изразен септичен синдром со менинго, со нарушување на централниот нервен систем. Тоа е она од што е болното починато. Тоа е, значи, синдромска форма. Не се знае индукторот на ваквата состојба. Малата Марија Георгиевска од Скопје починала неполни 24 часа од проприменена на инфективна клиника.